Наместо дома, дечињата на фолклорниот ансамбл Китка и Стибања велигденски шареа јајца и ги подаруваа на сите деца од светот во Мерсин, Република Турција, учествувајќи на фолклорен детски фестивал наречен 23 април, ден посветен на детето. Единствени од Македонија и соседството, презентирајќи ја македонската традиција преку проткаените стари обичаи, како вапцување јајца, белење платно и истерување на чумата, македонските мали и млади чувари од Истибање се здобија со признание и награди оттаму. Како што Земне телевизија информира претседателот на ова фолклорно друштво Стојко Митковски, чувството да се презентира Македонија во милионскиот град Мерсин е восхитувачки прекрасно. Ние беме една недела на Меѓународниот детски фолклорен фестивал 23 април во Мерсин, во пријателска Република Турција. Фестивалот е од големо значење и под покровителство и организација на општината Мерсин, така што зедоа учество 19 фолклорни ансамбли од светот, од цела Европа, од Азија, од Африка, а од Балканскиот полуостров бееме токму ние, членовите на фолклорниот ансамбл Китка од Истибања. Сите четири фестивалски настапи што ги имавме, првите три фестивалски настапи во три различни градови во околината на Мерсин беа со тоа што ние како Македонија ги отворавме фестивалските вечери, а финалниот дел што се одржа на голем площад во Мерсин, на отворена сцена, токму Македонија го затвори фестивалот на детето во Мерсин. На самиот Велигден, во саботата пред Велигден, ние имавме дечињата, моите дечиња правеа и велигденски јајца, таму ги даваа на дечињата од другите земји, на организаторите на фестивалот. И на самиот ден Велигден имаме посебен настап на площадот во Мерсин, тоа за нас беше уште еден голем, голем стимул. Наградите оттаму, како и учеството, се нов поттик и мотив за работа, ќе рече Митковски, па дециден останува дека до крајот на животот тој ќе ги учи дечињата. Секое дете си добива пригодни поклони, сертификат за учество кој што многу ќе им значи, меѓународен сертификат за учество на меѓународен фестивал, потоа со ранец, со блузи, со капи, со термоси за вода, со чаши, со не знам уште што поклон имаше за дечињата. За нас многу значи што навистина, инаку да кажам дека прв пат македонски ансамбл учествува на овој фестивал и за нас тоа многу значи едно признание, еден поттик да работиме уште повеќе во откривање на фолклорните содржини од регионот на Истибања, да се стремиме тоа фолклорно богатство се зачува. Инаку децата од Истибања многу пати се докажале како промотори на македонскиот фолклор од нивниот крај, како и добитници за најдобри негувачи на македонската традиција.